Прв асфалтен слој се постави на улицата Цвета Јованова во штипската населба Автокоманда. Ова е последна улица која се завршува со асфалтирање, а претходно се работеше и на подземната инфраструктура. Издвоени се околу 6,5 милиони динари од општината, а се очекува да бидат уредени и тротоарските површини. Денес се нанесува првиот асфалтен слој. Улица Цвета Јованова во населба Автокоманда е последната улица која што се уредува, се асфалтира, се работеше претходно на замена на подземната инфраструктура. Јавното претпријатие заврши замена на водоводната мрежа, повеќе од 1,5 милиони денари се инвестираа во рамки на замената на подземната инфраструктура, а денес со активностите за поставување на првиот асфалтен слој, Општина Штип инвестира повеќе од 6,5 милиони денари за два асфалтни слоеви и продолжување на третирањето на тротоарите и поставување на павер елементи. Со ова населба Автокоманда е целосно уредена. Сите улици во оваа населба кои претходно беа со коцка, денеска се реконструирани, асфалтирани со променета подземна инфраструктура. Останати се уште неколку делови од населбата Автокоманда, еден дел кој што во наредните месеци ќе се исто така уредува, тоа е на улицата Широк дол и некои, еве да кажам така, остатоци кои што ќе бидат завршени и со тоа целата населба од пред 3,5 години, откако станав градоначалник, е комплетно реконструирана од постоечката инфраструктура со која што се затековме. Задоволен сум што еве денес се нанесува првиот асфалтен слој и верувам дека во наредните неколку денови комплетно ќе биде завршен. Во меѓувреме се работи на повеќе локации во Штип, како на реконструкција на улици, така на уредување на тротоарски површини, паркинг места, спортски игралишта и слично.